Јавната администрација засега е поштедена од партиските притисоци. Ударот врз себе таа секогаш го очекува при промена на власта. Притисоците во јавната администрација се поприсутни при промена на власта и тука имаме особено повеќе проблеми. Јас би апелирал, доколку има такви случаи, да пријавуваат во синдикатот, ние ќе најдеме механизми како да ги заштитиме. Освен што нема притисоци, од УПОС велат дека нема ниту предизборно трупање на ново вработени. Според анализите, според систематизациите на работни места, има недостаток на кадар и многу места по систематизациите се упразнети. Е, се поставува прашање зошто баш пред изборите, меѓутоа, тука за тоа прашање треба власта да одговори, меѓутоа, процесот трае до 11 февруари и тоа е за мене нормална работа. УПОС со големо внимание ќе ја следи толку споменуваната корупција во администрацијата, но со нагласок дека кафето и сокот не се третираат како коруптивни елементи. Според Груевски, секој вработен во администрацијата кој ќе пријави корупција треба и да се награди. Као оние лица кои ќе пријават корупција заслужуваат најголема почит и воспоставување форма на систем на нивна заштита.